Денеска треба да направиме еден генерален осврт на програмата за финансиска поддршка на руралниот развој за 2016 година. Тоа е мощна значајна програма за голем број на луѓе, голем број на жители во Република Македонија, оние кои што живеат во руралните средини и кои што имаат недостатоци од нешта што се основни за делување, за работење, за живот и така натаму. И од тој аспект ние секоја година одлучивме како политичка гарнитура да се инвестираат поголем број на средства во развој на земјоделието во смисла на механизација, на поддршка на квалитет, на поголем квалитет на земјоделските производи, во развој на инфраструктурата, градба на улици, пачиња помеѓу едно и друго населено место, водоводи, канализациони мрежи, разни други потреби за помалите населени места и руралните средини, со што значително се помрднаа работите во тој правец. И програмата која што се нуди секоја година дава сериозен ефект во решавањето на проблемите на граѓаните. Програмата за финансиска поддршка за руралниот развој за 2016 година е предвидена да биде 33 милиони и 300 илјади евра. Значи 33,3 милиони евра. Или во денари 2 милиарди и 45 милиони денари. Како што се сеќавам, изработена е во соработка и диалог со представниците на земјоделците, со представниците на образовните институции, високообразовните институции од оваа област, со компаниите од агросекторот и со општините. Оваа поддршка од 2 милиарди и 45 милиони денари или 33 милиони и 300 илјади денари се однесува за повеќе работи, за поддршка на инвестициите за модернизација на земјоделскиот сектор, за поддршка на инвестициите во водостопанствата и во јавната инфраструктура, поддршка за инфраструктурни проекти за подобрување на условите за живот во руралните средини, зголемување на конкурентната способност на земјоделството во нашата држава и зголемување на производството на земјоделските производи и здружување на земјоделските производители во форма на земјоделски задруги и давање поддршка во тој правец, помош за вршење на земјоделската дејност во подрачјата со ограничени можности за земјоделска дејност и одржлив развој на руралните подрачја. И тоа се само дел од целите кон кои е фокусирана оваа програма, преку која се реализираат голем број на проекти и кое што исто така треба да функционира и оваа година.